Македонија триумфовала и вечерас. Како се осећате? Прелепо, преубаво, искрено не очекував, нисам очекивао, затоа што сви су добри, стварно су сви добри, али сам захвален, значи, благодарност на сите што гласаа на Фејсбук. И сакам едно искрено да кажам, значи, само едно ми е жал, значи, човекот што се пријавив заради него вечерва не беше тука. Значи, јас искрено и кажав во првите интервјуа дека се пријавив лично заради Жика. И ми е многу жал што вечерва не е со нас и му посакувам многу здравје. Коме ћете посветити ову победу? Оваа победа ќе ја посветам на сите што гласаа за мене, за цела Македонија, за цел свет, на сите што гласаа за мене, сите што ме поддржаа во оваа работа што ја работам, музиката. Јел су вас бодрили пре финала овог ваши суграђани? Па да, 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 да. Голема поддршка имав од сите, најмногу од сопругата и од семејството и од сите имав поддршка, од колеги, колешки, од целата јавност. Јел постои неки коментар од неког члана жирија кој ћете баш памтити, кој вас је баш некако дотакао у овој сезони? Па првиот коментар ми беше најважен и најубав. Морам да кажам, тоа е коментарот од Сашо Милошевиќ Маре, од главниот на жирито. Тој коментар ќе го памтам додека сум жив. Додека сум жив. Тоа чувство, првото чувство, бидејќи првиот настап ми беше, имав стварно трема. Кога го слушнав тој коментар, бев пресреќен. Какви су планови за даљу кариеру? Дали ће да се снимају песме, албуми, наступи? Дали ћете ићи у том правцу даље? Да, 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 да. Секако да, јас и до тоа го работам, значи, јас 30 години само музика работам. Значи, мојата работа е само музика, ништо друго. Јел сматрате да су вам се сада отворила врата на неку већу естраду од оне на којој сте били до сада? Па надам се да ќе тако да буде. Да ќе да крене на болје. И до сада е било добро, али, како каже народ, од болје има још болје. Хвала, Кире, честитамо још једном. Хвала вам пуно. Довиђење.